Сведокот од детонатор, Д.С. во Основниот суд во Виница, вчера ја преплашил обвинителката. Д.С. бил првообвинет во друг спор против И.Г., кој пак е првообвинет во случајот детонатор. Меѓу нив избила жестока расправија, која кулминирала со вербален напад врз обвинителката од страна на Д.С., која побарала негово отстранување од судницата. На ова, првообвинетиот со висок и заканувачки тон и се обрати на обвинителката со следните зборови: „Која си ма ти? Ти ли ќе кажуваш што и како? Ти ли ќе ми кажеш дали да го напуштам судењето? Ќе се видиме јас и ти надвор. Знаеш ли ма ти кој сум јас?“ По ова следеше и употреба на највулгарни зборови, упатени директно кон обвинителката. По ова, обвинителката побарала засилена асистенција од полицијата, пошто И.Г. и обвинителката безбедно ја напуштиле судницата. Во меѓувреме, извори на ТВ Стар тврдат дека обвинителката во Кочани ноќта дома ја поминала со 24-часовно обезбедување. Во денешниот телефонски разговор со неа, инцидентот од вчера, таа го формулираше како настан, не сакајќи да дава подетални информации. Сепак, не информираше дека за него таа ги известила сите надлежни органи. Вчерашниот случај внесе голема доза на несигурност кај речиси сите вработени во Виничкиот суд и обвинителството, и секој обид за разговор завршуваше со објаснување дека вчера таму никој не бил на работа.